по повод 5 мај, денот на македонскиот јазик, филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип одржува еден настан за да го обележи истиот. Денес се собравме овде да доделиме награди на најуспешните наши средношколци кои што учествуваа на нашиот награден конкурс, кој што ево наша организација. А интересно е тоа што оваа година за прв пат интересот за учество на нашиот конкурс е над 170 средношколци ширум целата наша Македонија, за што сме многу горди. Средношколците имаа можност да пишуваат есеи на јазикот, на нашиот македонски јазик, но секако и на странските, некои од странските јазици кои што се застапени на филолошкиот факултет. И бројката на вистина пријатно ни изненади. Имавме тешка задача како професори и наставници по јазик да ги одбереме и да ги наградиме најдобрите. Нашите награди се исто така привлечни, како што беше привлечен и самиот позив за конкурсот, а наградата се состои во плаќање на партиципација за првата година на студирање на нашите идни средношколци на било која од единиците на угада. Значи, не само на филолошкиот факултет, туку и на цели, на сите единици на нашиот УГД. Не сакам сега да ви ги откријам имињата, ќе мора малку да не проследите, да проследите дел од нашиот настан, каде што ќе имаме и малку музика, малку текст, поезија, за достојно да го чествуваме овој празник. Бидејќи во далечната 1945 година Народното собрание на Федерална Македонија ја озакони македонската азбука и со тоа всушност симболично ја дефинираше нашата македонска држава. Не би должила многу за јазикот, бидејќи сите ние знаеме дека треба да си го негуваме, за да можеме да им го оставиме на нашите потомци, но само би цитирала неколку мисли од Конески дека јазикот и татковината се она што сме ние, а Мисирков вели дека тие треба да им ги оставиме негибнати на нашите потомци. Блаже Конески ќе додаде дека јазикот е единствената наша татковина. И на вистина е така. Што би биле ние без нашиот мајчин македонски јазик? Да го негуваме, да го употребуваме, бидејќи само така ќе можеме да го зачуваме и негибнат да им го оставиме на нашите потомци. Фокусот на самиот настан ни се средношколците, кои што беа дел од распишаниот литературен конкурс и твореа на дадена тема. Навистина сме многу горди што сме успеале да поттикнеме толку голем интерес кај средношколците да пишуваат, а всушност ние како професори имаме мисија, имаме задача да ги мотивираме уште од основно и средно училиште да почнат да пишуваат, за веќе кога ќе дојдат до таа зрела возраст да сакаат да студираат на филолошкиот факултет, на катедрата нормално за македонски јазик и книжевност, меѓутоа и да ги изучуваат и странските јазици, заради тоа што основата за да се изучуваат странските јазици нормално е македонскиот јазик. Ова е еден начин всушност да покажеме дека ние како катедра и како факултет се грижиме за нашиот јазик, заради тоа што ова е можеби еден од начините, меѓутоа покрај ова ние организираме постојано настани во кои што го апострофираме творештвото на нашите автори, меѓутоа и даваме простор на новите идни млади автори да пишуваат на нашиот преубав македонски јазик, заради тоа што знаете како велеше Конески, докаде што сум ја пренел мојата љубов, дотамо е мојата татковина, а јазикот, народот и татковината всушност се едно цело кое што не може да се раздели.